Турски театар постои 72 години, а тоа негово постоење и обстојување е само заради посветеноста на овој театар, на неговите вработени, на ансамблот, на помошно-техничката служба, како и на тие што го водале театарот. Тоа што не сме ин или мейнстрим или популарен театар, мислам дека е некој вид на наша слабост во смисла на тоа дека недоволно сме ги информирале граѓаните, да речеме, во земјата или обожавателите на театарот. Мислам дека многу малку луѓе знаат дека Турски театар веќе 20 години работи, представи и има титул на македонски јазик. Да речеме за луѓето што мисла дека ако гледаат представа на турски јазик не би ја разбрале, ние имаме титул. Пред тоа, пред тие 20 години, значи овој театар исто давал представи кои што можеле да бидат разбирливи за македонската заедница и за албанската, со тоа што имале симултан превод. Значи, мислам дека е некоја наша слабост на која што немаме менеджерски многу доволно работено на тоа, но не мислам дека не сме популарен од аспект на тоа колку сме успешни, за тоа што барем во земјава и пошироко кога ќе се отиде на фестивал, никогаш не се враќаме со празни раце, обично за тоа сме наградувани. Своја сцена Турски театар никогаш немал, уште од своето основање тој работел заедно со Албанскиот театар како театар на народности. Потоа, откако тој театар требаше се реновира и ние добивме проект за градење на наш објект, работавме на оваа сцена, во театар комедија, заедно со театар комедија и со албанците. Сега сме само со театар комедија и ние. И мислам дека своја сцена ние би имале доколку навистина се случи тој објект кој што долго време се очекува да се изгради, но можам да кажам дека влијанието да не станеме мейнстрим или популарен театар е тоа што иако секогаш се работат сериозно убави представи, меѓутоа имајќи предвид дека ние немаме своја сцена, вистински свој објект, ние не играме толку често. И тоа е еден вид на слабост каде што нели Турски театар не може да има, да речеме, месечно 15 или 16 изведби репертуарски представи, каде што нели луѓето ќе створат навика да доаѓаат во овој театар и да ги гледаат представите. Турски театар, јас тврдам дека е европски театар со самото тоа како работиме, колку сме како ансамбл отворени, да речеме, за експериментирање, колку сме инвентивни како поединци, целото тоа и доаѓа до израз дека сме колектив кој што е креативен и кој што е отворен, да речеме, да се пробува во некои нови театарски форми. За време на пандемијата, освен 6 месеци што бевме затворени, и многу рано во 2020 во октомври месец се вративме на сцена и баш тогаш работавме алтернативна представа, така еден експеримент за Црни девици. Мислам дека тоа доволно кажува колку ние сакаме театарот да постои, да има нови форми, да едноставно да вдахнува нешто што секој гледач го бара во вистинска смисла на зборот, не само да се забавува во театар, туку и да се едуцира и да може да ужива на крајот на денот. Само што мислам некако ако имаме своја сцена, свој објект, ако имаме време и шанса да креираме почесто и повеќе, тогаш мислам дека ќе го постигнеме тоа што јас го гледам Турски театар како европски театар.